Гугубак ли македонските тутунопроизводители интересот за производство на тутунот? Додека привршуваат активностите околу расадувањето на оваа важна индустријска култура за годинашнава реколта, од Сојузот на тутунски здруженија информираат дека споредено со минатата година, годинава биле склучени околу 3000 договори помалку, а намалени биле и површините засадени со оваа култура, па следствено на тоа се очекуваат и помали приноси. Оваа година се склучени 29.932 договори на површина од 12.095 за 22.959 или 23 милиони килограми, што значи дека имаме намалување за во килограми за разлика од ланската година. Самото засадување оваа година се насади помалку затоа што нема никој да ризикува да сади тутун на недоговорено. Сосема спротивно на ова, од подрачната единица на Министерството за земјоделие пак уверуваат дека во Прилепско-долненскиот регион, каде се произведува и најмногу тутун, интересот за тутунопроизводството се зголемувал, особено кај младите земјоделци, така што оваа година биле склучени над 9000 договори, што било дури за 1000 повеќе од лани. Освен тоа што тутунот е добро платен, и за младите земјоделци има премногу мерки, кои што е мерката млад земјоделец, 20.000 неповратни средства, ИПАРТ, рурална жена и младите се насочуваат кон земјоделството. Чи имаме поголем број на договори, а тоа значи и поголема засејана површина со тутун. Во овие контрадикторни податоци, техничкиот ресорен министер Цветан Трифуновски пак препознава обид за манипулација на тутунарите. Со крајна цел, државата и оваа година да си овозможи услови за увоз на тутун, што секако би одело на штета на македонските тутунопроизводители. 30% имаме намалена количина договорена за наредната, односно тековната реколта на тутун, што ќе значи еден сериозен проблем при бербата, односно пласманот. Ова го прават, на нивна информација, го прават речиси сите компании и го намалуваат договореното за 30%, затоа што, како што предмалку спомнав, со последната измена на закона за тутун се дозволи во Република Македонија да се увезува тутун. Инаку, откупот на тутунот од ланската реколта заврши токму со овие проблеми кога голем дел од тутунопроизводителите реагираа на кинењето на класите, пониските откупни цени и предвременото затворање на откупните пунктови.